Сред центар руина. Овој објект во собственост на Министерството за одбрана. Долани беше под концесија на приватна фирма. Во меѓувреме не се најде нов концесионер, а објектот сега пропаѓа. Дворот е претворен во депонија, а местото се користи за разни девијантни појави. Срамота овде во центар град Тетово, да се овако нешто да се деси, тоа е срамота, свано срамота. Тоа не е добро и за луѓето, за народот, и за туристите, или има луѓе што обично не биле овде, па гледаат овде у центар Тетово. Не треба никаде, у центар најмалу. Ова било значајно место за Тетово, мислим, доста време народот тука поминува. Не би требало ова. Тоа е ружно, ругло, што се вика. Треба да се адаптира, да се обнови и така. Жителите кои живеат во близина на овој објект велат дека од локацијата се шири непријатна миризба. Неколку пати реагирале до надлежните да го решат проблемот, да го дадат под концесија или пак некоја од институциите да управува со него, но таму не добиле никаков одговор. Пред повеќе од една година премирот Зоран Заев на трибина пред граѓаните во Тетово по нивно барање најави дека можно е ова место да прерасне во локација каде што ќе се одвиваат младински културни активности. Но наместо ова, сега ова место како што гледате во целосно руинирана состојба се наоѓа во центарот на градот и во вечерните часови тука во дворот се одвиваат девијантни појави. Од Министерството за одбрана велат дека објавиле оглас издавање на објектот под закуп, но немало заинтересирани. Во моментов, како што истакна, нивното министерство заедно со владата ги разгледуваат сите опции за понатамошното користење на објектот.